Арт варијации и изложба на карикатури викендов беа дел од петровденските конаци во Кочани. Оваа изложба во Кочани е дел од еден меѓународен проект наречен „Човек на човека е карикатурист“, во кој планираме да ги претставиме најпрестижните школи на карикатура на Балканот. Манифестацијата „Човек на човека му е карикатурист“ почна со промоција на Бугарската школа на карикатура. Да представим част од авторите и Овде имаме дел од она што бугарските уметници го работат на полето на карикатурата. Се надеваме дека овие изложби ќе поттикнат млади уметници да се занимаваат со карикатура. Да не отмре тоа нешто и помладите да го харесат, да го прават. Деветмина ликовни уметници пак беа дел од манифестацијата Арт варијации кои сликаа на кејот на Кочанска река. Ги ставаме на увид на кочанската јавност и тие ќе бидат веројатно по текот на целото лето ќе бидат ставени на увид на Кочанчани. Новина е истакнување на дел од делата на нашиот учесник во перформансот Невена Стефановиќ од Ниш. Izuzetno mi je zadovoljstvo da sam imala priliku da se ovde u Kočanima predstavim. Многу ми е мило што можев да се претставам со моја изложба на графики. Тоа е техника која ни овозможува игра и уживање, зашто се занимава со линијата, површината и формите. I veliko uživanje gde se bavimo linijom, površinom, valerom i formom. Традиционално најмногу учесници на перформансот имаше од ликовното студио при Кочанскиот дом на култура. Каде што буквално сосема е нова димензија на создавање, тоа е, значи, инситу, каде што ствараме, односно создаваме ликовни дела на лице место. Многу ми беше чест што имав можност да учествувам, да се дружам и да сликам од професионални сликари. Дружбата беше многу забавна. И верувам дека научив многу од нив и тоа ќе се покаже во моите следни дела. Петровденските конаци ќе траат до 12 јули.